Џастин Бибер отворено призна дека има проблеми со гневот и дека не се сака себе си кога чувствува дека станува неавтентичен. Популарниот пејач во саботата објави низ за пораки на социјалните мрежи заедно со фотографии и видеа како свири со бендот. И јас имам проблеми со гневот, но сакам да пореснам и да не реагирам толку бурно, напиша Бибер. Заедно со ова објава тој сподели 3 фотографии, едната од него како гледа надолу со качулка на главата, потоа постара фотографија од неговите млади денови и фотографија од контејнер за превоз на стока заедно со мала слика на која се чини дека го прикажува неговиот син Джек Блус. Подоцна истиот ден пејачот објави и видео на кое свири со бендот. Мислам дека понекогаш се мразам себе си кога се чувствувам како да станувам неавтентичен, напиша тој во описот на објавата. Тој додаде: тогаш се чувствувам дека сите се чувствуваме како да не сме доволно добри, но се уште мразам кога се менувам себе си само за да им угодам на другите. Овие објави доаѓаат во услови на зголемена загриженост во јавноста за менталното и физичкото здравје на Бибер, иако многумина го пофалија за неговата искреност и отвореност. На почетокот на овој месец Бибер на Инстаграм призна дека секогаш се чувствувал недостоен и покрај љубовта и поддршката од неговите најбројни обожаватели. Само една недела претходно тој ја сподели пораката: нема што да докажуваме, денес го имаме само дарот на животот да го прифатиме и да уживаме. Никој не ни должи ништо и никому не должиме ништо. Актерот Исаја Стоукс, најпознат по појавувањето во хит серијата Law and Order, е осуден на минимум 25 години затвор со можност за доживотен затвор за смртоносно пукање што се случило на 7 февруари 2021 година во Сент Албанс. 37-годишниот Тайрон Џонс бил застрелан повеќе пати во главата и градниот кош и бил прогласен за мртов на местото на настанот, објави Daily Mail. Актерот Стоукс бил уапсен 5 месеци подоцна откако истрагата открила дека тој ја демнел жртвата дури 4 месеци пред злосторството. На 13 март 2025 година поротата го прогласи за виновен за убиство и 2 точки од обвинението за недозволено поседување оружје, а неговата казна беше изречена во петокот на 21 март. За време на изрекувањето на пресудата, Стоукс изгледал вознемирено додека членовите на семејството на убиениот Џонс аплаудира. Судијата Кенет Холдер беше остар кон Стоукс, прекорувајќи го поради прекин на судењето и обид за повторно отворање на претходните предлози. Никола Перевски Пере е роден на 24 март 1978 година во Скопје. Тој е познат македонски пејач, композитор и мултиинструменталист. Своето музичко образование го започна во нижото музичко училиште во Скопје. Од тогаш музиката не престанала да биде негова главна преокупација. Средно музичко завршил во Илија Николовски Луј. Како тинејџер бил дел од неколку музички бендови, но клучниот пресврт во неговиот живот го доживува со формирањето на Нокаут во 1997 година. Основач на групата е Никола Перевски Пере, кој со поддршка на Дарко Димитров и покана на Кирил Колемишевски, Ацо Богдановски и Владимир Крстевски Франц го создале првиот состав на Нокаут. По неколку години подоцна Нокаут повторно се активирале во проширен и изменет состав. Покрај Франц и Пере влегуваат и членовите Благоја Антовски, Горјан Петровски, Бојан Перевски, Борче Кузмановски, Виктор Николовски и Луај Реджепов. Поради пожарот во дискотеката во Кочани во кој загина 59 луѓе, одложен е концертот на Кирил Џајковски со филмска музика, кој требаше да се одржи на 6 април во Националната опера и балет од 20 часот. Македонскиот музичар и композитор ќе одржи концерт на 15 јуни.
Во овие тажни моменти нашите мисли се со семејствата на настраданите и повредените во ужасната трагедија во Кучани. Во знак на почит кон сите лица погодени од оваа трагедија, сакаме да ви известиме дека концертот за филмска музика на Кирил Чајковски се одложува и ќе се реализира на 15 јуни во Националната опера и балет. Сите билети важат за ново закажаниот датум без потреба за замена на билетите. Ако имате потреба од рефундација, следете ги инструкциите кои ќе ги добиете на електронската пошта. Ви благодариме на разбирањето. Објави Чајковски на социјалните мрежи.